Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во новото издание на Мој термин, доколку во очи во очи пред еден час разговаравме токму за одлучувањето од страна на Управниот суд по тужбите кои што беа поднесени врз основа на приговорите и одлуките кои ги донесе Државната изборна комисија. Сега во ова издание ќе разговараме токму за веќе уважената тужба која што ја направи Управниот суд, а се однесува на една од четирите тужби кои ги поднесе Социјалдемократскиот сојуз, односно Коалицијата за живот во Македонија предводена од нив и токму за општината Тејарце во изборна единица 6, а во избирачко место 2011. Управниот суд ја уважи тужбата поднесена од СДСМ за избирачкото место број 2011 во општина Тејарце и таму гласањето ќе биде повторено. Одлуката по Пладнево ја објави судот на својата интернет страница и соопшти дека е донесена со мнозинство гласови. Оваа одлука на Управниот суд е спротивна на одлуката на Државната изборна комисија, која пред два дена одлучи дека жалбата на СДСМ за нерегуларности на тоа избирачко место е неоснована. Во образложението на одлуката на Управниот суд пишува дека тужбата е основана, односно се вели вака. Од увидот во списите по предметот и прибавениот целокупен доверлив изборен материјал, судот утврди дека недостасува образец 15, дека гласачкото ливче со серијски број 15-34020 било откинато со перфорираниот дел од кочанот и дека избирачкиот одбор за оваа состојба ја известил Обштинската изборна комисија, која дошла на избирачкото место 2011 за овој настан. Не бил составен записник, но бил евидентиран во дневникот за евиденција на настани, поради што оцени дека се направени суштествени повреди на изборниот законник. Само постапка спроведена по строгите изборни правила гарантира законит изборен процес, па во таа смисла недозволиво е во доверливиот изборен материјал да недостасува записник кој представува доказ од кој единствено може да се утврди во каква состојба бил изборниот материјал. Пред почетокот на гласањето на избирачкото место 2011 пишува во одлуката на Управниот суд. Судот уште додава дека Државната изборна комисија направила неправилности при постапувањето по жалбата на СДСМ, односно дека приговорот на СДСМ го одбила со 4 гласа за и 4 против, а членот Супхи Јакупи пред почетокот на гласањето ја напуштил просторијата и воопшто не гласал. Во тоа се вели: судот наоѓа дека од формално правен карактер не постои законска предпоставка за донесување на предметната одлука. Ова од причини што 9-тиот член на Државната изборна комисија Супхи Јакупи и покрај неговото учество во материјалната расправа по предметниот приговор не може да се смета како воздржан глас, бидејќи ја напуштил просторијата пред почетокот на гласањето со изговор «се изземам од гласањето», што е спротивно на изборниот законник, пишува Управниот суд. Според приговорот на СДСМ се работи за наводно изнесено гласачко ливче, со кое бил спроведен така наречен бугарски воз. На почетокот на гласањето не достигало гласачко ливче со серијски број, а по пребројувањето тоа ливче е најдено во кутијата. Членовите на избирачкиот одбор и на Обштинската изборна комисија два пати беа носени пред членовите на Државната изборна комисија. Темата веќе ја имате на екранот, 0260-91-924, 0260-91-925. Пред да започнеме, ќе го повторам она што го кажав и во емисијата Очи во очи. Гледачи кои што немаат што да кажат за конкретната тема, гледачи кои што не сакаат да зборуваат за конкретното нешто кое што го разговараме, а може би ипак има нешто што е поврзано околу изборниот процес и начинот на одлучувањето на Управниот суд, но не само на Управниот суд во случајот сега и на Државната изборна комисија, бидејќи тоа се теми кои произлегуваат од сето ова, ќе бидат исклучувани, затоа што не би сакал и не е фер во однос на останатите гледачи да им се троши времето на оние кои сакаат да зборуваат за тоа. Гледачи кои наменски го трошат времето, барајки работи да им се дообјаснат, иако веќе убаво се било објаснето на почетокот на емисијата за што зборуваме, исто така ќе бидат исклучувани. Ке си се вратиме на старите правила кои што се воведу, кои што се применуваа во очи уште и на времето и кога бевме во старите простори и на телевизијата и со старата црвена позадина. Иако сега ме караат дека имам премногу сина облека, но морав да имам сина бидејќи минатата беше црвена, сега треба да најдиме црвена облека. Во секој случај одиме со првото јавување. Добро вечер. Добро вечер, дали се слушаме со некого? Так. Ало, добро вечер. Да, ве слушам, повелете. Поздрав до вас. Благодарам, поздрав и до вас, погласно држијат. Повелете. Колку се работи за судов воопшто, значи за управен суд или за другите, ако мислам дека е таа темата, тешко да во
Значи зборуваме до денешното време. Од сега натака треба да видиме како ќе биде. Добро. Ќе влагаш на суд и до пензија не се решава тој предметот за било што. Значи се тегне, се тегне, се тегне и не се расчистува тоа. Значи суд во Македонија реално не постои. Не постои до сега. Значи до сега кажуваме утре не знаеме што ќе биде и тешке нека биде добро за сите. И едно има да кажа, ама не чу дека... кажа дека ќе бидеме испучени, ама мора да го рече и тоа, нека не се плашат промена ако имат, значи, од сега натака. Заев сите ќе ги третира ко државјани на Република Македонија. Добро. Е толку. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас и ви посакувам пријатна вечер. Дали имаме некој следен на линија? Добро вечер. Добро вечер. Ве слушам, повелете. Сепак сме многу задоволни од судо што ја донесе оваа глука. Значи, сепак, вистината излезе на виделина, сите сме задоволни и се надеваме дека сега за сега државата ќе оди нанапред. И сепак бевме многу трпеливи и од сите провокации што ги направија со протестите, сепак, благодарение на судот од Луката Падна и се надевам во недела дека ќе биде многу фер во Теарце и ќе ја славиме победата како што и предлекуваме на Македонија во демократски избори. Добро. Тоа би било се. Тоа и сепак би посакувам убава вечер и сте најдобра телевизија што сварно одлучувате и многу добро што ги давате сите искази. Так. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Тоа беше првата тужба за која што сега зборуваме, ако ја уважи Управниот суд, првата тужба на СДСМ на решението на Државната изборна комисија под УП-1, број 10, средна црта 488. Судот ја разгледуваше во 10 часот и 30 минути. Советот од судиите го сочинува Лјулзим Салију, председател, и Нада Иванова, Едита Наковска, Снежана Трповска и Истет Амет како членови. Добро вечер. Добро вечер, колега. Ве слушам, повелете. Петар Христовски Пепи. Повелете. Денеска е за мене, мислам и за сите. Так. Вестината е како шило, го цитирам господинот Груевски. Не само ова, уште многу работи ќе видат вестината. Понатаму да не, да не зборем, не е тема, оти ќе ме исклучиш, така. Кога што имаш право. Така. Так, поверете. Значи, баш ми прави кеф и тоа што рече предходниот, ќе имаме Пратеник Плюс, опозицијата, и ќе живе народот слободно. Слободно, слободно, без страх. Толку, јас сум кратав оглед секогаш. Благодарам за јавувањето и за концизноста. Дали имаме некој следна линија? Повелете, добро вечер. Добро вечер. Ве слушам, повелете. Ова одлука на Управниот суд е зрак надеж дека почна се буди правдата и правото. Но пред, уште да бидам малу, ќе бидам краток, но да лично да ве прашам. Дали на повторениве избори ќе учествуваат сите партии што учествуваат во редовните избори пред две недели? Доколку се држат до своето, до својот проглас кој што го прочита председателот на партијата ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски во саботата, каде што рече дека нема да учествуваат на повторените избори, веројатно нема да учествуваат сите. Не мислев на ВМРО, мислев на другите, сите други. Искрено да ви кажам, треба да го проверам изборниот законник, но за тоа во текот на емисијата ќе ѕирнам, па ќе ви кажам. Мислам дека да, учествуваат сите оние кои што имале поднесено кандидатска листа. Со тоа што, например, да речеме, Левица, знам дека немаше во шестката поднесено листа на кандидати за пратеници, тие не учествуваат. ПДП имаше поднесено само во шестката, тие учествуваат. Односно, сега точно ќе ви кажам, бидејќи го имам отворено точно местото кое што се однесува на ТРЦ, ме избирачкото место број 2011, учествуваат вкупно 10 политички субјекти, односно политички опции, каде што се ВМРО-ДПМНЕ, ДПА, ДУИ, СДСМ, Коалицијата за промени и правда или Трет блок, ПДП, Алијансата за албанците, ВМРО за Македонија, како и БЕСА. Добро, да. Освен Левица, сите други учествуваат. И ВМРО што се откажува спрема реториката на Груевски. И да, бидејќи ако се држат до својот проглас, тогаш ВМРО-ДПМНЕ се повлекува од тие повторени избори и остануваат 9 партии. Е, добро.
мене сега ми се разјасни, мене беше јасно и како може да се прогласи победник при 4-4, што за мене не е победа, тоа е нерешен резултат, но... Да, па токму затоа, да, токму затоа управниот суд одлучи дека не е нерегуларно гласањето по однос на приговорот од страна на Државната изборна комисија, бидејќи Субхија Купи го имал напуштено гласањето, иако претходно кажал дека се иззема, морал да биде присутен во просторијата. Добро, фала на објаснувањето, сега ми е потполно јасно. Ова за мене веќе будење на правото и правдата, но би се само една реченица, ајде, не ме бенди за реториката на Груевски, посебно со заканите, не за непризнавање резултатот од прегласувањето, него воопште притисокот врз Уставниот суд, овај Управниот суд и другата реторика, и на другите функционери. Но, најдобар одговор на таквата реторика, посебно е слушав изјавата на Филип Петровски, даде Ван Хауте, одлично му објасни, но има мала замерка што не мора да ја уважите. Мислам дека премногу барате изјави од Камбоски, кој веќе не е председател, има тамо и други так академици што имаат свое достоинство, свое добро имидж и така натака, и ова не земајте го... Не, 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 воопшто, секако ја земаме предвид секоја критика на гледачите. Зашто вистина Камбоски многу поче присутен од другите академици, што јас ги сметам сите равноправни. Добро. Фала, многу пријатно. Благодарам за јавувањето. Изјавата која што беше земена од Камбовски доаѓаше поради тоа што беше присутен на настан и токму заради тоа и што се имаше обратено по однос на говорот и како поранешен председател на МАНУ. Но да, забелешката секако ќе ја прифатиме. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Ало, добро вечер. Добро вечер, ве слушам. Честитки до Управниот суд што ја уважи тужбата и што ја донесе правдата на Виделина. И еден совет со играчите на бугарскиот воз. Значи, тие се пионери, изгледа дека се пионери, а мислат дека се професионалци, што играчкото добитно лице за гласовите го вратија назад во гласачката кутија. Так, друго? Такви работи ми се чини тетен пионерски и детски, непромислени за ваква постапка, за бугарски воз. Добра. Толку? Толку имам да кажам, мило ми е што правдата излегува секогаш на Виделина. Ви благодарам. Да, благодарам за јавувањето, поздрав до вас. По однос на избирачкото место 2011 во Обштина Тејарце, изборна единица 6. Управниот суд одлучи да се поништи гласањето во ова избирачко место. Повторното гласање ќе се одржи оваа недела, а на 11. декември ВМРО-ДПМН таму извојувало победа со само 4 гласа повеќе од Социјалдемократскиот сојуз. На денот на изборите во избирачкото место 2011 за ВМРО-ДПМН гласале 91 гласач, а за СДСМ 87. На спорното избирачко место се запишани вкупно 714 гласачи, а гласале 404 всушност го остварили своето право на глас. Односно, имало излезност од 56,58%. 65 гласа добила БЕСА, ДПА 64, ДУИ 53, Алијансата за албанците 25 и по еден глас третиот блок, односно Коалиција за промени и правда, но и Коалицијата ВМРО за Македонија. Во целата изборна единица 6 за ВМРО-ДПМНЕ гласале 26.135 гласачи, а за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија 25.828. Разликата е 307 гласа. Прегласувањето би можело да го смени целокупниот изборен резултат, кој сега е 51 мандат за ВМРО-ДПМНЕ, 49 мандати за СДСМ. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, Никола Груевски, на протестите пред Државната изборна комисија при објавувањето на својот проглас на партијата, рече дека партијата нема да учествува на евентуално прегласување и дека нема да ги признае резултатите од тоа прегласување. Добро вечер. Добро вечер. Ве слушам, повелете. И вчера се јавив, ама за ова ме интригира пак да се јавам. Не мислев да се јавам. Так, повелете. Сега да ви кажам ова. Многу благодарам на вашата телевизија што ги откривте коренјата на осудите во Управниот суд. Тоа е многу битно. Само вашата телевизија ги откри комплетно коренјата, кои суди се таму. Так. За тоа благодарност.
колку ја се разбирам во право, кога се оди на реизбор, прегласување, тога и се почнува од нула. Ако ВМРО не оди ДПМН, не оди на гласање, значи он од таа изборна единица нема да добие ни еден глас. Колку ја се разбирам од право. Так. Ја мислам така, дека. Добро. Доволно, мислам дека доволно беше од мене. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Повелете. Добро вечер. Ало, добро вечер. Ве слушам, повелете. Се јавувам од Прилеп. Од Прилеп рековте? Да, да. Поздрав до Прилеп, повелете. Ека се за ова уставниот. Јас да кажам тајно. Многу сум разочарован за тоа. Ме слушате? И да, да, јас ве слушам, повелете. Е, како може тој шаферот уште кој беа прозлатен, знаеш кој не штити, кој не штити, шаферот, шаферот. И тега тој шаферот излезе на Мегдан. Некри беше господино. Добро. Де вака детаќе да ја праме, американецот, не можете ве лужи, дали дмири македонци, да се берем, дали албанци, дали мусульмани, дали едеовци, дали уморовци, нема некој уште да не од озгора не сечни. Јас сум активиста од 94 година. Добро. И се и се што знам кој тако прат, 51 година. Добро. Ама да не се делиме кој што дали сме македонци, дали сме муслимани, дали сме чорбеци, дали сме ова, она. Да ја останиме нито да не ми ја делим нашата држава. Добро, благодарам за јавувањето, поздрав до вас и убава вечер во Прилеп. Првото сообщение кое што го објави вчера Управниот суд на својата интернет страница се однесува на друга пресуда, односно првата пресуда која ја објавија, во која се вели во пресудата. Тужбата на тужителот, Коалицијата за предвремени парламентарни избори 2016 година, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, поднесена преку овластениот представник Стевица Јосифовски од Скопје, против решението на Државната изборна комисија, УПА 110-439, од 17 декември за сумирање и утврдување на резултатите за избор на пратеници во Собранието на Република Македонија на избирачко место 1978 во општина Тетово, изборна единица 6 се одбива како неоснована. Решението, в сушност, на Државната изборна комисија од 17 декември се потврдува. Добро вечер, велам кому? Добро вечер. Ве слушам, повелете. Добро вечер, сакам да ве поздравам прво емисијата, исто така ви е интересна. Благодарам. Моето видување на целата оваа ситуација можам да ја споделам со тоа што пред изборите Груевски бараше 63 пратеника. Така да тој ако е толку сигурен дека може да ви има толку гласачко тело и да го поддржава, требаше да е прифати она фрлената ракавица од Заев, ете да се прегласа. Ако е он сигурен, нека народот го сака, ќе победи пак. Значи, он се плаши од нешто. Тоа е прво. Второ, сакав да ви кажам едно моје видување со во однос на тоа што сепак доста се јавуваат во овие ситуации како Филип Петровски, Кесковски, па да вратите некои снимки како тие зборува преди неколку години кога беа во Обединети или Стефче, лично против оваа владеачка класа. Значи, треба да се свати едно. Интересот е најголема љубов моментално во Македонија. Сите се продадува за некои интереси и не ги гледаат позадините дали ќе се живее, само личниот интерес да се запосли, сопругите му се запослени, него претходно кои беа тие. И сега се јавуваат како најголеми експерти, мислам, во државата. Интересен феномен е тоа. Так. Така да не знам друго што ви се надополнил, али тоа е тоа и се јавуваат еве како некои големи експерти во безбедност. Ако се земе неговото CV, гледам во вашите телевизии го викате овој Кесковски, па да видите неговото бекграунд кое што има завршено, како завршил,
треба и вашата телевизија да ги рангира малце личностите кои ги взима да ја презентираат ситуацијата во Македонија. Извинете вака што морав да ви кажам, но сепак треба да има некој респект. А за господинот Каболски, сепак тој се докажал кое е и што е, и сепак тој е интересен, пошто бил и министер за правда. Добро. Така да, так да се објасним околу тоа, ви благодарам за јавувањето. Мислам дека нема потреба да развлекуваме темата и да зборуваме за Владо Камбовски. А што се однесува до втората тужба, тужбата на тужителот, коалицијата за предвремени парламентарни избори 2016 година, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија преку овластениот представник Стевица Јосифовски од Скопје, против решението на Државната изборна комисија УП-1-10-490 од 17 декември за сумирање и утврдување на резултатите за избор на пратеници во собранието на Република Македонија, значи ви ги цитирам точно пресудите како што се огласени на интернет страницата на Управен суд, на избирачкото место 20-25 во Обштина Теарце, изборна единица 6, се одбива како неоснована. Решението на Државната изборна комисија УП-1-10-490 од 17 декември се потврдува. Значи, ова беше првата тужба што се однесуваше по однос на Обштина Теарце. Добро вечер, велам, кому повелете? Ало, добро вечер. Ве слушам, повелете. Па јак, јас спомнам и најпрвиот дел од емисијата, што ти беше од 16-20, имаше чисти пример на манипулација на медиумите со личности, кој се закачи со господјата. И ба сега се јас се прашувам како може медиум да лиферува сеј статус на лице, за кој ти покажа дека последното, под неговата последна објава на Фейсбукот е од 14 декември, а они лиферуваа таа изјава како денешна. Значи, тука да се на спорот со господјата, што она поише им веруваше на Канал 5, отколку на своите очи, кога си го покажа лаптопот. Меѓутоа, тоа е тоа. Како да сватим оваа пресуда на Управниот суд, изненадувачка, сопатна за препастувачка. Да ти кажам, право не очекував дека вакво нешто ќе се случи, затоа што, отприлика, ако ја знаеме приказката како се што беше формирано у тој Управен суд и кој се класенува, и ако ги видиме статусите денеска што се на социјалните мрежи, каде што членови на Управниот суд се видени вечерта во неделата во седиштето, т.е. новата бела куќа на актуелната власт. Добро. Така да, мене ми изненади дека уопште не ќе донесе позитивна пресуда. Али еве, нешто се случи чудно. Не очекувам дека тужбата, не очекувам дека Гостивар ќе се прегласа, зашто веќе имат таа веќе на таа веќе тужба, они се лиферуваа во јавноста, веќе донесена одлука, што значи дека така да сепак одека ќе биде ова прегласување и дека ќе се заврши со 50 мандати за едните и за другите. Тоа е тоа, а ова ме изненади, буквално ме изненади. Меѓутоа, тоа е доказ дека нешто почне да се движи во државата, дека некои луѓе се одважиле, па едноставно без разлика кој што е, како носат одлука, како што треба по закон. Е, али во исто време е она покажувач дека сварно Државната изборна комисија не е на она што треба да биде, дека парите што ги заработува, бадијала ги заработува, и дека ќе се во наредниот период што ќе следи било кој да земе власта, ќе мора да се позанимава со изборниот законник, со состав на Државна изборна комисија, фактички, значи, целиот избирачки процес, и ние ќе треба да го ставиме под лупата и да се прегледа убаво, за да не се случуваат веќе такви циркузи како што се случија, бидејќи тоа е сега испомнато во пресудата дека напуштањето на седницата не било по закон и така. Дали сега некој треба да понесе санкција и одговорност за тоа? Наставак следи. Толку пријатно. Благодарам за јавувањето. Да, се отвораат прашања по однос на начинот на кој што гласаше Државната изборна комисија, би зашто и коментира и во сообразложението на пресудата по однос на ова гласање, каде што гласаа 4:4, а Субхи ја купи како член на Државната изборна комисија пред да ја напушти просторијата во моментот кога се гласало, пред да ја напушти, вели дека се иззема од гласањето што е спротивно на изборниот законник. Тука се отвораат прашањата дали некој ќе понесе одговорност поради прекршувањето на изборниот законник, особено како член на Државната изборна комисија. Одиме понатаму, третата тужба на тужителот коалицијата за предвремени парламентарни избори 2016 година. Се извинувам. Предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија против решението на Државната изборна комисија УП-1-10-489 од 17 декември за сумирање и утврдување на резултатите за избор на пратеници во собранието на Република Македонија на избирачкото место 20-10 во општина Теарце, изборна единица 6, се одбива како неоснована. Решението на Државната изборна комисија УП-1-10-489 од 17 декември се потврдува. Добро вечер, велам кому. Здраво, Огнен. Здраво, како сте? Добро. Малку чудно, после
толку години да се радуваме на една судска одлука, наместо да биде обратно, да се да реагираме на неправилна судска одлука, да би до сега било све правилно, ние се радуваме после 10 години за една правилна судска одлука. Так. Че тоа докажува докајние судскиот систем. Се радевам дека судиите ради своите семејства, ради своите фамилии, малку по малку ќе почнат да го враќат достоинството на судот и да почнат да си работат, да си ги задржат работните места и да си течат работите како што треба, а не вака инцидентно после 5 години или 10 да се радуваме на една судска одлука на управен суд. Так. И сега малце шеговито ќе те злоупотребам. Хајде. Имаш ли ти авторитет во менеджментот на телекабел? Искрено, не бидејќи немаме никаква врска како фирми една со друга. Хајде сега, јас вака апел ќе имам на менеджментот, вратете ја Хепи телевизија. Хепи? Да. Добро. Еве апел упатувате вие, нема апел, никаков проблем. Апел, јас. Користам јавниот медиум и емисијата твоја еден апел. Добро. Благодарам за јавување. Хајде, поздрав се најубаво. Пријатна вечер и благодарам за јавувањето. Пресуда број 4. Тужбата на овластениот представник на листа на кандидати за избор на пратеници во Собранието на Република Македонија, коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, СДСМ Стевица Јосифовски, се уважува. Решението на Државната изборна комисија, УПА-1 број 10488 од 18 декември, се преиначува и се одлучува. Приговорот УПА-1 број 10488 од 13 декември на овластениот представник на листа на кандидати за избор на пратеници во Собранието на Република Македонија на коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија се уважува. Гласањето на гласачкото место број 2011 во општина Тејарце за изборна единица број 6 се поништува. Добро вечер. Добро вечер. Ве слушам, повелете. Јавувам од Радовиќ. Поздрав до Радовиќ од нас, повелете. Сакам едно, мило ми е што се свестива народот и мило ми е што студот малку здивна и една порака да пратам до Груевски. Ја се извинувам што ќе се вмешам беше за тужбите, а мона едно лично да знае. На кого што он заканува, кога се исправи и некне и кога рече дека ќе собере народот. Кој народ го он собира? Оно што го лажи, што и дава по 12.000 плата, или што и дзвони на телефонот, и што и пишува пораки, и што го тера Заев мртов дае. Со извинение, Заев се има име, не се вика Зајко. А учителката не нервно, да оди она кај што треба, она лудата, со ножови што се палеше, што некоја била верска заедница, она не е за верска заедница, она не е за чистачка и за метачка, а управниот суд добро што се свести и луѓето веќе нема да мижаат и да бидат кој е комунист, кој е ВМРО, да ги делаат браките и сестрите и сите луѓе од Македонија да заменуваат и да ги тераат како бели мечки, да тркаат там и да урлаат, он да се праве прав, а посерен, комагаре, затоа што он вака велеше. Едно шило во врека врзано, кога врти, врти, и кај сега врти во неговиот газ, него срам магари. Пријатно магари. Ви благодарам за јавувањето. Изборот на зборови ви молам да повнимавате по однос на тоа. Она што како последна информација стигнувам, и затоа сега ќе замолам од режијата насловот долу да биде променет, Управниот суд ја уважи две тужби, две точки, една на СДСМ и уште една, или практично по една, да, вака може. Управниот суд уважи две тужби, по една за СДСМ и за ВМРО ДПМНЕ. Последната информација која доаѓа од интернет страницата на Управниот суд, каде што е објавена последната пресуда по однос на петте тужби кои беа поднесени до Управниот суд врз основа на одлуките на Државната изборна комисија кои одлучуваа за 14 приговори кои беа поднесени по однос на избирањето на изборите кои се одржаа на 11 декември, се однесува токму на приговорот кој беше прифатен од страна, единствениот приговор кој беше прифатен од страна на Државната изборна комисија. Управниот суд уважи две тужби, една за СРСМ и една за ВМРО ДПМНЕ. Така е. Благодарам режија. Значи, што бидејќи тие прифатија само еден приговор, што се однесуваше од страна на коалицијата Движењето БЕСА, во случајот пресудата следи вака. А на тој приговор и на нивното уважување на приговорот, ВМРО ДПМНЕ поднесе тужба до Управниот суд и пресудата на тужбата вели вака.
Тужбата на тужителот, коалиција за предремени избори за пратеници во собранието на Република Македонија 2016 година, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, се уважува. Решението на Државната изборна комисија УП-1-10-487 од 16 декември се преиначува и се одлучува. Приговорот УП-1-10-487 од 13 декември поднесен од подносителот на листа на кандидати, политичка партија Движење Беса, за постапката на гласање во гласачкото место број 0396-1, Општина Гостивар, изборна единица број 6, согласно член 147, став 3, алинеја 2 од изборниот законник, се отфрла како неуреден. Е сега, понатаму во образложението вели. Незадоволен од донесената одлука, коалицијата за предвремени избори на пратеници 2016 година, предводена од ВМРО-ДПМНЕ преку овластен представник Емил Димитров, поднесе тужба во законски предвидениот рок до Управниот суд преку Државната изборна комисија со уредно овластување, против Државната изборна комисија представувана од председателот Александар Чичаковски, со основ поништување на решение УП-1-10-487 од 16 декември 2016 година, а врз основа на член 151 став 4 од изборниот законник, со член 46 став 1 од правилникот за начинот и постапката на решавање на приговори. Тужителот во тужбата, донесеното решение од страна на Државната изборна комисија, го оспорува како незаконито поради повреди од формално правен аспект на одредбите на изборниот законник и подзаконските акти, погрешно и нецелосно утврдена фактичка состојба и погрешна примена на материјалното право. Судот, постапувајќи по тужбата на тужителот, врз основа на списите по предметот, најде дека тужбата на тужителот е основана. Понатаму ќе ги најдам и другите в делови во образложението. Да, согласно член 5, став 1, точка 6 од правилникот за начин и постапка за решавање на приговори на Државната изборна комисија, приговорите се поднесуваат во писмена форма, се одржат подпис на подносител на приговорот. Добро, согласно цитираните одредби од изборниот законник и правилник за начинот на постапката за решавање на приговори, на Државната изборна комисија, судот од извршениот увид во приговорот во оригинал, поднесен од подносителот на листа на кандидати политичка партија Движење Беса за постапката на гласање во гласачкото место број 0396-1, Општина Гостивар, изборна единица број 6, утврди дека приговорот не содржи подпис од подносителот на приговорот, односно на овластениот представник Блерим Сейди, ниту електронско сандаче за прием на писмената, што е спротивно на член 147 став 3 од изборниот законник, поради што Државната изборна комисија погрешно го применила материјалното право, постапувајќи по приговорот без подпис, кое нешто не е спорно ниту на натужениот орган, ниту на тужителот, а е наведено во образложението на оспореното решение дека приговорот не е подпишан. Судот, согласно член 150, став 2 и 3 од изборниот законник, одлучи како во изреката на пресудата и одлуката ја донесе едногласно со 5 гласа за. Добро вечер. Добро вечер. Дали се слушаме со некого, повелете? Да. Да, ве слушам, повелете. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Ова ме изненади, кога кажавте составот, кој е составот на Управниот суд, дека се сите еден потекнуват фактички од корен сите одбија, и сега носат вако аблок, кој што е навистина реално, нема што, е навистина нешто позитивно, работа на еден суд, мислам, вака би требало да работи еден суд. Не дека се работи за дека го уважија приговорот на позицијата, на опозицијата, мислам, бившата опозиција. Добро. Меѓутоа, само затоа што донесе правилна одлука. Се работи за неколку гласови, кои што се дискутабилни, и да, ми се чини дека одлуката е правна, а оние двата првени адвокати, последните во првиот дел, мисля, че би требало да замолчат и да се помнят со судбината. Дефинитивно судот на некој начин, до некаде, проработи, практика што е тако, како чуе, мисля, во таков состав, меѓутоа не би сакал сега да оценувам нивната
што се вели зборо, партиска припадност или било што на кој начин се бадени таму. И кати се панева, бедни ги тие жрацете кој беше избрана за СИО, за председател на СИО, сега не му се допаѓа него стаја. Исто така и со овој суд, исто така и со него ќе биде работата. Например, Груевски нема да му биде по волја ова што го сторија тие, меѓутоа законот тие закони мора да се спроведува. Так. Тоа е толку од мене, ми се чини ова е дефинитивно примена на закон, ништо повеќе од тоа. Толку од мене. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Да, имате следна на линија. Се јавувам од Гостивар, ве поздравувам. Поздрав до Гостивар од нас, повелете. Ја поздравувам одлуката на судот. Mm-hmm. Ако беше слепа, дик, судот управен прогледа. Јас сум редовен учесник во избирачкиот процес веќе 20 години и сакам да речам дека овие со возот од ТЕАР се нешто сгрешиле, да не им било тоа шинобус, па не им се оствари, им тргна во погрешен правец. Так. Се надевам дека судот и понатака ќе решават исправно. А би сакала да кажам, да не биде навредливо, за некои членови од ДИК, јас како член на избирачки одбор можам да им одржам семинар, за да не бидат на толку ниско ниво, бидејќи беше разочарувачки да ја гледаме во живо работата на ДИК, од некои членови, не од сите. Так. И на крајот да ви напоменам, мислам дека имавте грешка или... Јас сум во грешка. На листата во изборна единица 6. Добро. Нема 10 кандидатски листи, туку 9. А вие рековте 10. Да, јас да ви кажам, реков 10 и јако во главата ми стои дека се 9 исто така. 9, но... последниот број е 10, меѓутоа на листата нема осмица, па така доаѓа до забуна. Так, јас листата себе повторно ќе ги... Да, повторно ќе ги отворам баш... во изборната единица 6 сите оние кои што учествуваа. Јас сум сигурна дека се 9, ве поздравувам и сигурна сум дека ќе има победа во недела и дека ќе има правда, се на љубаво, до гледање, до слушање. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Себе само што отворив на Државната изборна комисија на резултатите кои што ги има прелиминарни објавено, бидејќи конечните доаѓаат веднаш по носењето на одлуката која што ги врз основа на тужбите кои беа поднесени до Управниот суд и веројатно Државната изборна комисија и треба да излезе со конечните резултати. А бидејќи последната промена е направена денеска во 13 часот и 40 минути. Да, во изборната единица 6 има 10 партии кои учествувале со свои избирачки листи, односно, да, нема осумка, се извинувам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, да, точно, 9, извинете, да. Бидејќи ги гледав бројките од 1 до 10, воопшто не забележав дека нема осумка, да, 11-тата на Левица нема своја кандидатска листа и Либералната партија, точно. Да, ви благодарам на гледачката за забелешката која што ја даде, бидејќи сепак и во живо ги прегледуваме целосно резултатите и треба да бидеме коректни. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Огне, добро вечер. Добро вечер. Многу би сакала да знам зошто во вчерашното објавување на некролози на амбасадорите го нема Хан. Кој? А, Јоханес Хан? Да, го нема Хан. Да, гледате, добро сте забележале. Јас дури сега по вашата забелешка сваќам дека го немаше. Така. Ви благодарам. Благодарам за јавувањето. Да, поздрав до вас. Значи, според симулацијата на мандати кои што се дадени според обработените податоци, да повторам уште еднаш до 13 часот и 40 минути на денешниот датум, без значи врз основа без основата на тужбите. Симулацијата на мандати вели дека 6 мандати во изборната единица број 6 има освоено ДУИ, ВМРО-ДПМНЕ и други партии имаат освоено 4 мандати, СДСМ и други партии 3 мандати, БЕСА 3 мандати, ДПА 2 и Алијансата за албанците исто така 2 мандата. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Ало, добро вечер. Добро вечер, ве слушам, повелете. Поздрав, Огнен, Николче Петрес Пиркичев до вас и поздрав до сите оние благодарам кои ве следат, значи коректно, честно и задоволни се посебно од вашата телевизија. Благодарам. Сега вака. Јас сметам дека овде се работеше за тие мандати. Значи, гласањето кое беше да се
донесе доказ да се утврди дека лажирано во ТРЦ, тоа беше последниот воз на власта да го направи за да успее за тој мандат да го зеде. За жал тоа не им успее, затоа што веројатно тамо нема и пруга према ТРЦ сметам, и затоа тоа не им се исполни. Ја сметам дека во однос на тоа ливче кое фалеше, значи јас сум во таа изборна комисија и како член и како посматрач 100 години одам, многу лесно е тоа ливче да го скинете, значи кога тие никој не го провелија дали постои тоа ливче или не, значи тоа беше факт, доказ дека некој го лажирал со тоа што после, за да биде ливчето внатре, многу лесно е, значи тоа е со договор под нивните членови кои гласат во последните, значи може да остават и тоа ливче поново да биде, значи во кутијата, како што исчезнало, така да биде и вратено. Тоа ме радува што веќе некој тоа го утврдил со тоа што во интерес на сите граѓани да победи правдата, судот ја донесе и таа одлука. И тоа ќе се докаже во недела. Жал ми е што стварно некој ќе биде незадоволен, али ние сме граѓани кои имаме исто право да бидеме чесни, честно да ни биде објавено од страна, посебно и на ДИК, на комисијата која требаше и таа одговорност да си понесе за се она што правеше пред македонската јавност. Ви благодарам што ме слушате и посакувам убава и сладка вечера и вечер на сите граѓани на Македонија. Благодарам за јавувањето, поздрав и до вас и ние вам исто да ви го посакуваме. Дали имаме некој друг на линија, повелете, добро вечер. Да, добро вечер, Огнен, пријатна вечер. Благодарам. Радосна многу, верувам не само за мене, туку, а да не претераваме, сигурно над 80% од населението, од граѓанството на Македонија, вклучително и многу членови на владеатската ДПМН и кои се во канџите на ова, да не речем, узурпаторска власт. Пресечна сум и презадоволна, што ете почна вистината и да излегува, бидејќи, сакам да го цитирам, има една личност во нашава држава што многу често пати милуваше да кажи: вистината е како шило, ќе врти, врти, врти и на крајот ќе излези на виделина. Еве така и ова сега излегува на виделина. Сакам сега уште една порака и толку ќе биде од мене. Ајде. Бугарскиот воз кој го спроведува, ние ќе им го дадеме сега да си го продолжат, ќе ги качиме, ќе ги спакуваме со сите нивни куфери и ќе ги испратиме само не до Бугарија, малку поблиску онаму каде што се дели правдата, верувам, во центрите на правда, то значи судовите, а после судовите онаму каде што судот ќе ги распореди, дали ќе биде во казнено по правните домови, каде што треба да си ја одслужат казната оние што ја заслужуваат. Ама драго ќе ми биде што нашата Македонија ќе се ослободи од канџите на луѓе кои освен себе си и личните задоволства воопшто и не му е ништо битно во оваа држава, затоа што сите пропативме без разлика кој на која национална или партиска припадност и провиненција. Така. Благодарам, добро. Поздрав и пријатна вечер. Поздрав и до вас и благодарам за јавувањето, што значи како информација за сите гледачи да сумираме некаде овде при крајот на овој дел од мој термин е дека Управниот суд уважи две тужби од вкупно пет кои што беа поднесени, од кои 4 од СДСМ, а една од ВМРО ДПМН. Управниот суд денеска, според сите извештаи и пресуди кои што ги објави на својата интернет страница, исто така, Управниот суд кажа дека има уважено, односно има донесено пресуда за уважување на една тужба која доаѓа од редовите на СДСМ, а се однесува... Се извинувам, на избирачкото место 2011, со што се преиначува и се одлучува дека се поништува одлуката на Државната изборна комисија, со што всушност и ќе има прегласување во ова избирачко место. Што се однесува до приговорот, единствениот кој беше прифатен од страна Државната изборна комисија, поднесен од коалицијата Движење БЕСА, тој приговор, Управниот суд, врз основа на тужба поднесена од страна на ВМРО ДПМН, е уважен. Значи, уважена е тужбата врз основа на приговорот и се преиначува и се одлучува дека
одлуката на Државната изборна комисија е отфрлена како неуредна, со што прегласување во ова место, бидејќи одлуките на Управниот суд се конечни во рокот од 48 часа кои што го имаа за одлучување, значи во избирачкото место 0396 -1, што уште повеќе беше познат како случајот Фатиме Сулеймани, нема да има прегласување, барем според одлуките кои што се објавени на интернет страницата на Управниот суд. Една уважена тужба за СДСМ и една уважена тужба за ВМРО-ДПМН. Вие останете со 24 вести телевизија, бидејќи ние во продолжение ќе ги слушнеме најновите вести во 19 часот. Повторно ќе се видиме токму за вестите, а потоа ќе продолжиме и со мој термин. Почитувани гледачи, назад во студиото на мој термин, ги слушнавте и вестите кои што доаѓаа и со информациите за она што најново се случува во текот на денешниот ден, а тоа се одлуките на Управниот суд по однос на петте тужби кои беа поднесени, 4 од Социјалдемократскиот сојуз и една од ВМРО-ДПМН. Уважена е една од Социјалдемократскиот сојуз за избирачкото место со број 2011, каде што во изборната единица 6 ке има прегласување на ова избирачко место, од каде што и треба да се дадат официјални информации за нивно одржување прегласување во недела на 25 декември, бидејќи според изборниот законник прегласувањето се врши две недели подоцна, односно 14 дена подоцна, тоа е 25 декември сега в недела. Исто така уважена е и тужбата на коалицијата за подобра Македонија предводена од ВМРО-ДПМН, која што се однесува на избирачкото место 0396 -1, каде што јавноста повеќе го знаеше ова избирачко место и овој приговор кој беше прифатен од страна на ДИК, а поднесен од движењето Беса како случајот Фатиме Сулеймани по однос на незиниот подпис. Беше употребен и графолог за вештачење на незиниот подпис, но Управниот суд ја отфрли како неуредна ваквата одлука на Државната изборна комисија, со што ја уважи тужбата на ВМРО-ДПМН и се преиначи и се одлучи дека е отфрлена како неуредна. Така што останува, веројатно, бидејќи се очекуваше и таму прегласување, доколку по направените симулации на од страна на Државната изборна комисија има промена на резултатот и затоа и веројатно прегласување ќе има само во едно избирачко место. Што се однесува до резултатите, бидејќи зборувавме, да, по забелешката на една од гледачките, точно дека само 9 партии учествуваат во изборната единица број 6, бидејќи своји кандидатски листи за пратеници во Собранието на Република Македонија, таму не поднесоа ниту Левица, ниту Либералната партија. Од овие 9 партии, доколку учествуваат сите, што е дискутабилно, затоа што ВМРО-ДПМН преку својот лидер во саботата, објавувајќи го прогласот на партијата, рече дека нема да учествува во евентуално прегласување на резултатите на изборите, можна да останат само 8. Но резултатите во ова избирачко место 2011 во Обштина Тејарце, изборна единица 6, велат вака. Повторното гласање ќе се одржи в недела на 11 декември. ВМРО-ДПМН таму извојувало тесна победа со само 4 гласа повеќе од СДСМ. На денот на изборите во избирачкото место 2011 за ВМРО-ДПМН гласале 91 гласач, а за СДСМ 87. На спорното избирачко место се запишани вкупно 714 гласачи, а гласале 404, односно имало излезност од 56,58%. 65 гласа добила Беса, ДПА 64, ДУИ 53, Алијанса за албанците 25 и по еден глас третиот блок или Коалицијата за промени и правда, но и Коалицијата ВМРО за Македонија. Во целата изборна единица 6 за ВМРО-ДПМН гласале 26.135 гласачи, а за СДСМ 25.828 гласачи. Разликата е 307 гласа. Прегласувањето би можело да го смени целокупниот изборен резултат, кој сега е 51 мандат за ВМРО-ДПМН, а додека пак 49 за СДСМ. Лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски на протестите пред ДИК во саботата рече дека партијата нема да учествува во евентуално прегласување и дека нема да ги признае резултатите од прегласувањето. Добро вечер, велам кому? Добро вечер. Ве слушам, повелете. Овде Битола, сам тој се... Поздрав до вас до Битола. Да, само што ви се обрати првиот пат се сегати авеси, така да можам сега да ви кажам некако на погрешен правец ојде ова еурофорија
да речам. Добро. Се радуваме на нешто што малце кога подобро би се размислило, се гледа дека единствено на Груевски и фамилијата оди во прилог. Добро. И тоа и го чекуват, затоа и беше фрлена мамката од Грујо. А не дека овај управниот суд реши во името на народот. Тоа беше фрлена мамка од Грујо, која така лесно се прифати и да знаете дека оди во прилог неков, начинајте ги од денес изборите за неважечки или дискутабилни или проблематични, како сакате. А јас очекувам за денес, нема да се променам од темата воопшто, добро, само еден апел, дека најверојатно ќе поставите прашање или како тема за нова денес која слушнавме од уствари од вчера беше, добро, најавено за десоросоизација на десоросоизација сектор. Тачно. Граѓански сектор или невладините сектори, знаеме кои се тие што се, и од страна на УЈП за контрола по нечие сугестија или институција која барала да се направи таа контрола во ноември 2016-та. Епа, господа од УЈП, јас имам запознаено, до сега ги бројам 11 институции, меѓу кои УЈП, да видам само еден момент, УЈП, финансова полиција, Совет за правобранители, кој моментално решава по една моја молба, ќе ви кажам за што се работи, Народниот правобранител, Transparent International, после специјалното јавно обвинителство кое разведува, се работи за пријава кон фирма на Мијалков и Камчев. Тоа е државна лотарија. Добро. Која има добиено пријава со име презиме цели 8-9 месеци од го влечат. Так, добро. Бара и банкови да извадам извадоти, нема да ни должа многу, само да ви кажам. Не, благодарам за јавувањето. Поздрав до вас, јас ќе ви посакам пријатна вечер. Се договоривме на почетокот дека не е фер кон останатите гледачи да го трошиме времето за некои кои не зборуваат за конкретната тема. За Државна лотарија ние воопшто не ни разговараме во оваа емисија. Дали имаме некој на линија? Добро вечер. Добро вечер. Ало, добро вечер, ме слушате? Да, ве слушам, повелете, добро вечер. Благодарам. Поздрав. Па вака, мислам дека судот направи некој баланс помеѓу турбите, една на ВМРО и од четири една усвоена на СДСМ. Тоа го направи најверојатно по некој притисок, што не е добро. Не можеше во ниједен случај да го поништи овај одлуката, да ја поништи на Државна изборна комисија каде беса доби виза дека треба се прегласува на тоа место, но грешката е лоцирана во судот и исправно е лоцирана како тужба неуредна, не подпишана, Огнен. Так. Фактички кој поднесува тужба? Кога не е подпишана, слободно може да се отфрли. Така, правно гледано, така е, со право ја отфрлија таа тужба. Тоа што Груевски вели дека нема да оди на прегласување и така натаму, тоа се приказки за мали деца. Mm-hmm. Бидејќи тој да не сакаше да оди на, ако дојде до прегласување, тој немаше да поднесе тужба. На тој поднесе тужба. Што се однесува до Државна изборна комисија, мислам, не знам каков е законник, мислам дека Супски ја купи, треба да биде земен на одговорност, mm-hmm, бидејќи не може во една таква ситуација да земе да сам да се иземе од гласање, а учествуваше во дискусија. Тој не требаше да учествува во дискусија, да си молши тука, да седи и нека се изјасни како неутрален. А не да напушти, да ја напушти Државна комисија со образложение кое го кажал на председателот дека не сака да учествува во гласање. То мислам дека треба да биде земет на одговорност. Мене, Огрен, ова ме радува многу. Во вашата емисија и денеска на пладне во 4.5, еве и сега,
се јавуваат се повеќе и повеќе нови луѓе, меѓу кои доста од нив се албанци. Гледам како трезвено размислуваат и на нив име преко глава од нивната партија која толку години беше во власт со Никола Груевски, мислам на Дуи, и полека ја исфрлаат од игра. Дали ќе биде, како ќе биде после гласањето, јас мислам дека ќе биде во корист на СДСМ, ќе изгуби еден мандат ВМРО, а СДСМ ќе добие, ќе биде 50-50. Значи, пак се остварува многу пати кажано она на Заев, дека едно по едно сите досега ги добиваат нивните так во наводници желби. Добро. Значи, СДСМ сите желби што ги има ги остварува. Со тоа не може да се помири Никола Груевски. Не зборувам за ВМРО, него Никола Груевски, тој мора да се бори, да си ја спаси кожата, тој и врхушката, не може да си ја спасат, ќе мора да, ако бидат 50-50, тој не може да формира влада, так, автоматски ќе мора да го даде мандатот, да го врати мандатот на председател да го понуди на Заев. А добре, Заев сигурно ќе формира влада, па ма и каква да биде, која исто така нема да трае многу долго, до локални и добре избори, воедно и нови парламентарни кои ќе се одржат при крај на април или во почеток на мај. Благодарам за јавувањето, ви посакувам пријатна вечер. Што се однесува до коментарите кои што доаѓаат на интернет и на фан страницата, Стево вели: Огнене поздрав, сите се радуваат, гледама мене ова не ми стои на добро. Прво управен суд никогаш не би донел оваква одлука ако позадина нема друга. А тоа ми изгледа како со еден куршум 6 погодока, а тоа значи со одлуката добиваат. Под еден, опозицијата се радува и е задоволна поради можност на уште еден мандат. Под два, членството на ВМРО-ДПМНЕ е задоволено со фразата «Ни ја украдоа победата, ама не се предаваме» и ќе ги држи на кратко јаже да не затребаат за не дај Боже. Под три, Груевски свати после Бејли во Речица и условите на Ахмети дека е тешко, иако Ахмети коалицира ќе изгуби многу, па затоа денес повикува на обединување. Под четири, Груевски знае дека и да му земат еден пратеник повторно има доволно мандати, но не смеат поради албанскиот блок, инаку и ВМРО 50, ДУИ 10, ДПА 2, тоа е пак 62. Број 5, пред јавноста и надворешниот фактор, Груевски покажува дека судот е независен, а посебно иако се нивни луѓе пак одлучувале законски. И под број 6, ако погледнеш подетално, ќе видиш дека од се ова највише за ВМРО и ДУИ одговара широка коалиција, зошто само така се уште ќе имаат влијание на институциите. Па можно и ВМРОвците да гласаат за СДСМ, за сигурно да имаат по 50 пратеници и двете големи партии. Како и да е, се ова ми стои на добро фингирање и планирање да и дај Боже да не сум во право, па да видиме како ќе биде и дај Боже да останат комплет во опозиција ВМРО-ДПМНЕ. Огнене поздрав и наредниот период ќе ни покаже што ќе се случува. Благодарам, Стево, поздрав и до вас. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Добро вечер имате. Поздрав до вас. Да. Е, сега што правиме? Управниот суд, сега што правиме? Ајде. Шо правиме, така? Ајде. Управниот суд, дали е соросоиден? Некој ќе го прогласи соросоиден. Mm-hmm. Предходниот, ова што го прочитавте, потполно се сложувам, во сите точки се сложувам што го кажа. Значи, нешто сакам да додадам уште. Ајде. Пред известно време и кај вас, и мислам дека на ваша телевизија, предложив да се преведе Радоја Домановиќ и водачот да се преведе за расказот. Вие не знам, погледи се дали сте го учеле некојаш. Веројатно знаете за кој расказ. Добро. Да се преведе и да сподели на сите гласачи. И да видат кој не води. Ако не го знаете, може ли да ви објаснам? Го знаете ли разказот? Mm-hmm. Што, да ме подсети, да не подсетите и мене и гледачите. Е, така. Водачот ги води, во скратки црти, сижето да ви кажам. Водачот ги води, народот води по него, ни стрнје, ни згромови, ни пустини, ни све. Ги води, ги води. Доаѓа до провалија и паѓа сите доле. На водачот му вика, кај не донесе. А тој ги лаже пред тоа дека ќе одиме во богатство, ќе одиме во Елдорадо, што ти ја знам. И кога паѓа сите внатре го прашува, зошто, господине водач, зошто паднавме? Па не гледате дека сум слеп јас. Затоа предлагам тој расказ да се преведе, да се подели на сите македонци. Благодарам, пријатно. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој следен на линија? Добро вечер, повелете. Дали се слушаме, повелете? Ало? Да, ве слушам, повелете. Добро вечер. Добро вечер. Поздравам вашата емисија. Поздрав до вас од нас, повелете. Секоја вечер га гледаме од Куманово си, ало? Ви благодарам, поздрав до Куманово. Ја би сакал малце околу управниот суд,
Јас мислам дека овој управниот суд таму од СЈО рекоа дека се тие под истрага и сега не знам како тие можат да пресудат на некој кога они треба да се осудуваат. Так. Добро. Тоа ми беше нејасно и не знам сега за ВМРО како може овие сега да поднесат тужба кога кажат дека нема да идат на прегласување. Тоа не ми е јасно. Јас ви пожелувам се најболи во емисијата, пријатно вечер. Благодарам за јавувањето, пријатно и до вас. СДСМ денеска пак реагираше дека судскиот совет во управниот суд задолжен да одлучува по тужбата на СДСМ за гласањето на избирачкото место 2011 во ТРЦ, за која што тужба е уважена. Со бројни неправилности во гласачкиот процес ја отворил и завршил расправата по предметот без обезбедено присуство на тужителот, во овој случај представници на Социјалдемократскиот сојуз. Судскиот совет не достави покана за седницата до поднесителот на тужбата, СДСМ туку не соодветно известил за одржувањето на седницата по предметот преку интернет. Утрото во 9 часот и 47 минути и истата ја одржал, само 40 минути потоа. Со тоа е ускратено правото на образложение на тужбата од страна на Советот. Советот кој одлучуваше по оваа тужба беше составен од судиите Лјурзим Салију, Нада Иванова, Едита Насковска, Снежана Трповска и Исмета Амет. Укажуваме дека институциите на системот се должни да работат во служба на граѓаните на Република Македонија, без какви било калкулации во постапувањето и одлучувањето, се наведуваше во сообштенијето на СДСМ. Добар ден. Добар ден. Устори, добро вечер веќе. Да, се извинувам, заборавив кој дел од денот е. Виолита на телефон, јас Огнен би сакала да прашам, ајде, во какво општество живееме, граѓанско или мултиетничко? Видете, граѓанското може да биде мултиетничко и мултиетничкото има граѓани, така што и во двете. И во двете. Па, мислам, треба да разграничиме. Јас мислам, нека живееме во едно граѓанско општество, а не сме равноправни како граѓани. Добро, тоа е веќе друг аспект. Па, не, тоа, па, веќе ние го вртиме и никако вие 20 години да направиме држава. И не ми е јасно, сепак, на избори од 90 навака, ни попис, ни држава, направивме па ни синдикат. Так. Јас себе кој една загрижена мајка на деца, ја би сакала прво во Македонија да се направи еден добар синдикат, па после да се прават партиите. А инако во граѓанско општество сите граѓани треба да бидеме равноправни, без разлика дали ќе биде мултиетничко, и тие се граѓани на оваа држава, а не може да бараме 20% или 10% или 15%. Так. И ве, јас осеќам во собствената држава дека сум угнетувана. Добро. На кој начин сте угнетувана? Затоа што и одма ќе ви ти кажам. Моите деца учат од прво до да завршат факултет. Добро. Албанските, сега да не вредам, девојчињата со нивната вера и беше забрането да учат до четврто одделение. Која држава, например, кое општество, или како сакаш да кажеме, и забрани нив да учи никој. Ама они ги пушта и сега одеднаш не и чини државата. Се извинувам, не биле равноправни. Јас тука, например, тука е најголемата грешка што да правим и ние се бастаме, место да одиме и да не ни бегаат децата надвор, да го подигаме стандартот, ние се враќаме на тоа сега дали албанците имале повеќе право, дали македонците имале право или... Сите граѓани веќе во ова општество губиме како граѓани. Политичките партии кои ќе седнат натака, од први до први стигнува и струја и вода и се да плати граѓаните. Не знам дали и до пети стигнува веќе да преживеат. А ние мислам веќе пописи, прегласувања, па друг попис, па не признавање, па јас не гледам дека нешто има. Ако веќе сите почнеме да се буниме, еве јас бунам за овие 20 години уназад, ја пратам политиката затоа што учетува во тие 90 години и во попис и во политика и знам како се одвива работите и знам повеќе работи него што треба, само не ми е јасно во какво општество живееме. Дали во граѓанско или сега... А сите сме граѓани на државата. Добро, благодарам за јавувањето, поздрав... Се... Да, благодарам за јавувањето, не, ама видете, не зборувате за темата. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Кажавте што имавте да кажете, ширењето на своевиден, не беше директен ксенофобизам, но она што го зборувате, например, во однос на забраната на девојчињата до четврто одделение дека не смееле да учат кои што се од исламска вероисповед, ќе ви го демантирам, затоа што токму секаде можете да најдете на интернет, во меѓувреме додека разговаравте и барав, каде што се вели дека исламот воопшто не забранува
да некој не бара образование, напротив, исламот дури и бара и од мажите и од жените да бидат образовани, односно едуцирани. Доктор Екбал, например, кој што е познавач на исламската религија, вели дека не постои доказ ниту во Куранот, ниту во Суната, кој што бара забрана за жените и девојчињата да не учат. Всушност, и првото образование кое што доаѓа од аспект на жената која што се истакнала во образовниот процес уште векови наназад, е токму од страна на исламот, а потоа во христијанството. Добро вечер. Добро вечер. Ве слушам, повелете. Се јавувам од Куманово. Поздрав до вас до Куманово, повелете. Така. Навистина сум радосна и горда што еве конечно доаѓа правдата на Виделина. Мислам дека граѓаните на ТРЦ ќе имаат шанса да го дадат својот глас за правдината и за вистината за Македонија. Конечно и за подобар живот во Македонија. Се однесува кога велам тоа подобар живот, најпрви мислам на судството, бидејќи сега судството си го покажа своето вистинско лице. Останува на граѓаните да се искажат и да го кажат тоа што го мислат, но без притисоци. И во Куманово, каде што бев член на еден избирачки одбор, добро, имаше пробано, наводно во наводници погрешка, и талонот беше скинат, но навреме реагиравме и тоа го забележавме и во дневникот, и беше вистински тоа направено како што доликува и треба. Значи, не дека тоа не било пробано и во други места. Било пробано, но ние го познаваме бугарскиот воз. 20 години сум и јас по избирачки одбори и го познаваме тоа нивно непишано правило, но ние не сакаме со тоа да се бавтаме. Так. Правдината сакаме да излезе на виделина. Се надеваме дека тоа што се случува овие денови и што беше по медиумите, и со наставниците, и со верските заедници, со претседателката Валентина, мислам дека е голем пример за народот. И пример не позитивен. Наставничката нека се засрами од името наставник. Треба да се засрами и не треба да се појави повеќе во градот Битола и во Македонија. А луѓето и граѓаните на Македонија да не заборават дека овде кај живеат многу етникуми. И тие луѓе треба да бидат сплотени, тие луѓе треба да бидат заедно. Добро. Без оглед на тоа кој за кого гласал. Так. Со еден поздрав за крај, мислам дека силно светнал ден во недела ќе биде. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добро вечер. Добро вечер. Ве слушам, повелете. Да сте ми здрави и живи, емисијата супер ја водите. Благодарам и вие да сте здрави и жив, повелете. Така. Него што беше работава, пошто ние сме, јас сум бил ДПА. Добро. Од ДПА сум бил, не сум бил, тоа моја работа, а од овие партијата ДУИ што е, немам видено ништо. Уште повише, што повише заглаво. Ме извини, немој да ме прекинеш. Не, не. И е, да. За изборите едно зборувате, да ти кажам, да. Едно да ти кажам. Ова што го направи господинот Заев, никој го нема направено не у Македонија, било каде. Он не тераше нас со сила да ги даеме гласовите, ние само волни ги дадовме гласовите. Да. И не може никој да рече тамо што искачат некој од ВМРО, било каде, са тоа нивна работа. Една мене ме налути зашто некој искочи господинот Груевски, ги минува сите, роми, влаци, турци, бошњаци, сите албанците, нигде не ги спомна. Так. Значи, ми албанците за Груевски не постоиме. Добро. Да. И ти благодарам Богу, извини, вака може нешто по... Не, не. И тоа да ти кажам, дека јас сум задоволен, ти што ја водиш емисијата, ја водиш. И затоа, он многу ќе пати, а ја подржавам специалното јавно обвинителство. Добро. Да. Благодарам. И јас сум Кемал Османи од Рифат Буджевич, број 42, Чејчанец, Серава, Пластичарска улица. Поздрав. Дека знаат сите дека од никого не се пашам и кажувам тоа што е, што ми лежи у срце и ќе го кажам, а не се пашам, само од Господ се пашам, господине.
Добро. Ви благодарам, господине. Поздрав до Серава од нас. Дали имаме некој друг на линија? Повелете. Огнен, јас сум повторно, неќе да се јавам. Вчера се јавам редко од време на време. А коде? Стварно немам што нема да кажам. И онака цел ден сум на програма, не е проблем. Не, јас избегнувам да се јавам, да не бидам досаден за гледачите. Меѓутоа, вчера и за темава сум инспириран и за еден настанот вчера. Прво ќе кажам за темава. Управниот суд го гледа резултатот како се одвива во Македонија и очекува дека сите приговори што ги има дадено СДС, дека ќе поминат гладко, зашто мислам дека се основани. Меѓутоа, ме изненадија одлуките кои што ги донесе управниот суд и тие ќе се соочат со тоа што така судат, како што судат. А во секоја една држава судот е изнад сите. Изнад извршната власт, изнад председателот, изнад сите тие се институции кои што ја држат државата, која се најјакиот темел во државата. И сакам да кажам нешто за што вчера бев спомнат од господинот Кабраков и бара да се представам кој сум и што сум, а пошто знам дека вашата емисија дозволува, рековте во почетокот која оформивте, дека ќе викнете и ваши гледачи да учествуваат во оваа емисија. Сакате ли да ни учествувате? Не, сега го користам моментот да му се обратам на господинот Кабраков и да го повикам. Добро. Да дојди во оваа емисија и да направиме еден дуел јас и тој. Да ви кажам, мислам дека многу поскоро ќе имате таа можност. Гледачот од Штип, господин Кавраков, одби да гостува во студиово, но ќе имаме еден ние новитет кој што оваа недела ќе ви го презентирам во мој термин и ќе имате веројатно можност и да направите еден своевиден дуел. Не, тоа ја исклучиво би сакал со господинот Кабраков, може евентуално и со господинот Тале од Прилеп, во секој момент, кога ќе кажете, добро, јас да дојдам во вашата телевизија и да чествувам во дуел со нив, не ради нешто друго, него да им докажам со факти каде владачката партија ја водеше државата, добро, а тие подпомага во определени работи. Добро. Значи, сега можам да ви го оставам мојот телефонски број во режија, ту сакате. Да, оставете го во режијата. Значи, да, режија, ве молам, слушајте го ова. Значи, штом гледачот ќе се исклучи од студиово, ве молам запишете ми го бројот и името на гледачот, за да може да го комуницираме во случај во она што го имаме планирано веќе од следните емисии. Ви благодарам, господине, за јавувањето. Поздрав до вас. Одиме со следното јавување. Добро вечер. Добро вечер. Ве слушам, повелете. Добро вечер. Добро вечер. Да, повелете. Тука е Сика од Ваташа. Поздрав до вас, Сика. Многу сакам оваа влада да се смени, зошто мојот татко му него па купило турско куќата од Турци, татко се сменил по српско, а сменил пијата на српски, јас, а преведив на македонски, платив пари. Мој носам сите работи и на крајот ми вика треба да привити срш. Кое право има грузки тоа да го работи? И сакало се да биде на вас? Ма немој, ма немој. Дали беше порано така? Да тоа джубра од тука да излезе од владата. Да се контролисаме од него, народот ми ќе не изеди, сите не изеди до еден. Коските не ги иштука. И нека не се кријат како некои зајци од твоја чоше на нова чоше. Срам да ми е. Ала многу и пријатно. Благодарам за јавувањето, пријатно и до вас. Маријана на фан страницата на мој термин вели, значи имаме чесни суди во нашата држава кои се достојни на својата професија, секоја чест. Благодариме Маријана за коментирањето и за вклучувањето. Додека пак Гордана вели, здраво Огнен, се јавам од Битола и само вашата ТВ ја пратам, ама многу смета бидејќи аудиото прави фонија. Добро, благодарам за овие. Имаме доста поплаки поднос на аудиото кои што се однесуваат. Работиме ние на случајот откако сме преселени во новите простории, одредени работи не ни одат баш така мазно како што беа планирани поради други необјасниви причини, но во секој случај работиме на случаите
со техничкиот аспект за сателитскиот пренос кој што се однесува на многу места во Република Македонија. Добро вечер, велам кому, некаде сме при крајот на емисијата. Повелете. Добро вечер, Огнен. Бе слушам, добро вечер. Да живееш Арената Револуција. Повелете. Вака само ќе кажам. Јас сум поддржувач на СДСМ и на Зоран Заев. Добро. Управниот суд донесе одлука во полза на ВМРО ДПМН. Добро, зошто мислите така? Еве ќе образувам зошто. Тоа е лично мој став и до сега да слушам од цел ден и сега ќе образувам. Ајде. А значи управниот суд донесе одлука да се прегласа во ТЕАРТ. Според резултатите што ги имам и што ги гледам моментално на интерактивна страна. Добро. Значи по мое, не дај Боже, така мислам сега. Ајде, ајде. Така да биде се, значи, а одлуката СДСМ нема ништо да направи таму. Тоа е моје мислење. Он е донесао одлука, го поништија гласачкото место во Гостивар. На пожалбата на ВМРО ДПМН. Не може некој во мое име да гласа таму, да се установи дека не сум јас, се изгуби членовите, замени членовите... Кои што се наведени, да. Се изгубија кој ги гледавме пред Државната изборна комисија како се дочеа. Државна изборна комисија носи дека треба да се прегласа таму, и одма сега те поништува тоа изборечко место. Зошто? Се гледа апла. Груевски кажа јавно, го гледавме сите, дека нема да оди на прегласување, у последен момент поднесува жалба, се усвојува неговата жалба, па за тоа избирачко место, а се прифаќа на СДСМ за УТР. Значи, знаете што ќе беше? Ќе губеше Груевски ако се усвоеше у Гостивар да се гласа. Така. Тоа ќе беше јасно. Јаве, гледајте ги, нивните, значи, слободно, нивните што се поддржувачи на ВМРО ДПМН, добре, на своите фейсбук профили, они слават што сега. Значи, они се радува што ќе се прегласи у ТЕАРЦЕ, ама викаат, добре, нема се гласа у Гостивар. Значи, нив ги болеше Гостивар, не ги боли ТЕАРЦЕ. Так. Значи, ТЕАРЦЕ, они го добивне ние, колку управниот суд и судовите криминалци што се таму, значи не може да суди судија што има покрената постапка против него од страна на специјално јавно обвинителство. За да се дозволи да бидеме балансирани, еве ние прифаќаме сега за СДСМ за ТЕАРЦЕ, а ваму, значи они не прифаќаме СДСМ, буквално господино, да не го наречем и господин, не заслужи да го наречем господин, ја купи, направи 300 циркузи во Државна изборна комисија, кога требаше да гласа, да го видиме јавно што и како, он се тргна со огради од тоа. И сега они го носат, управниот суд носи одлука заради тоа, а не заради друго. Так. Ама ВМРО ДПМН не поднесува трикно жалба кај што ги боли највише. Тоа е во Гостивар. Значи, каде што таму се одлучуваше, од старто ни губеа пратеник. Добро. Значи, тоа е моето мислење, те поддржувам за се, ќе ти пишам на твојот Facebook профил. Договорено. Сега моментално кој сум и како сум да знаеш. Добро. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас, пријатна вечер. Тоа беше последниот гледаш во текот на денешното издание на емисијата Мој термин. А бидејќи за крај имам само да сумирам за се она што зборувавме, затоа и порано завршуваме без вклучување на гледачи. Што се однесува до последното за кое што зборуваше гледачот, управниот суд ја уважи тужбата на коалицијата предводена од ВМРО ДПМН и со тоа е донесена конечна одлука дека нема да има прегласување во Гостивар. Оваа одлука на судот која вечерва ја објавија на својата интернет страница е спротивна на одлуката на Државната изборна комисија, која на седница минатата недела донесе заклучок дека гласањето на едно избирачко место во Гостивар било незаконско. Имено приговорот по кој постапуваат членовите на ДИК беше поднесен од БЕСА и се однесуваше на спорното гласање во избирачкото место 0396-1. Се работи за процесот на гласање на Фатиме Сулеймани, која кога дошла на изборното место сватила дека некој веќе го искористил нејзиното право на глас. Во ДИК беа повикани на сослушување председателот и членовите на изборната комисија, како и самата Сулеймани, пошто беше донесена одлука да се изврши графолошко вештачење на подписот. Графологот утврди дека нејзиниот подпис бил фалсификуван. Одлуката на ДИК да се прифати приговорот на БЕСА
Беса беше донесена со 6 гласа за и 3 против, со што членовите на комисијата донесува одлука да се поништи гласањето во тоа избирачко место. Но управниот суд ја поништи одлуката на ДИК не навлегувајќи во избирачкиот процес, туку бидејќи приговорот на Беса немал потпис од подносителот, без воопшто да објаснува за начинот на избирачкиот процес. Поради што Државната изборна комисија погрешно го применила материјалното право постапувајќи по приговор без подпис, пишува во одлуката на Управниот суд објавена попладнево. Управниот суд прифати по еден приговор на ВМРО-ДПМН и на СДСМ. Тоа значи дека во Гостивар нема да се прегласува, а гласањето ќе се повтори во ТРЦ. На гласачкото место во Гостивар има запишано 892 гласача, а во ТРЦ 714. Разликата меѓу ВМРО-ДПМН и СДСМ во број на мандати е 51, наспрема 49, а во број на гласови во 6-та изборна единица владеачката коалиција води со само 307 гласа. Резултатите од терен кои што доаѓаат од избирачкото место 0396-1, од каде што доаѓаше случајот Фатиме Сулемани со графолошкото вештачење, вели дека вкупен број на избирачи тука има 892, додека пак избирачи кои гласале во ова избирачко место се 450, од нив 21 ливче е неважечко, со што излезноста била 50,45%. Од распределбата на гласови, 107 гласа има ДУИ, 102 гласа имаат СДСМ и другите партии, 74 гласа има ВМРО-ДПМН и други партии, 68 Алијансата за албанците, 48 за БЕСА, 24 за ДПА и ПДП има 6, додека пак Коалицијата за промени и правда и Коалицијата ВМРО за Македонија немаат ниту еден. Во ова избирачко место, кое што Управниот суд ја уважи жалбата, тужбата на ВМРО-ДПМН и со тоа го поништи, ја поништи одлуката за прегласување на ДИК во ова избирачко место, СДСМ водеше. Јас ви благодарам за вниманието кое што ги имавте во текот на денешниот ден во овие емисии. Останете со 24 вести во продолжение, следува Дневникот во 20 часот со колегата Младен Чодиковски. Од мене, пријатно.